Во изминатиот период, Општина Штип асфалтираше значителен број на улици низ сите урбани заедници во градот, но преку јавното претпријатие Стипион, локалната самоуправа продолжува и со бетонирање на помали улички низ градот. Деновиве во населбата Бабие е бетониран крак од улицата Лески, кој спојува два крака од други две улици. Ова, така да речем, уличка која што 40-тина години остана небетонирана, неасфалтирана и луѓето по кал требаше да газат да стасат до нивните домови. Инаку, должината на самата улица е некаде околу 40-тина метри и се надевам дека на задоволство од граѓаните ние успешно ја завршивме оваа работа. Граѓаните задоволни, конечно нема да газат низ кал. Јас сум веќе 32 години тука, улицата е од порано ненаправена, можда и 40 години и повеќе. Па беше тешко. Кал ко врне, ни кола оде, ни луѓето можат да поминат, и прашина. Така, кога седнеме, сега е добро, убаво, чисто. Освен на Лески, бетон е поставувано и на други улици. Пред извесно време беше завршена и исто така спој меѓу улицата Мара Минанева и Кирил Пичиновик, некаде во должина околу 30-тина метри, каде што исто така овие луѓе требаше да вртат некаде околу 500 метри за да стасат еве до продавница. Сега со поврзувањето на овој крак, тие за многу кратко време можат да стасат до нивната сакана дестинација. На барање на граѓаните, Општина Штип заедно со јавното претпријатие Стипион ќе продолжи да излегува во пресрет. Целта е да се овозможи граѓаните да не газат кал и да се урбанизираат помали делови од населби.